Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија синоќи повторно излегоа низ улиците на Кочани и одржаа мирен протестен марш. Кочанчани, како и досега, мирно протестираа движејќи се низ централното градско подрачје, низ улиците на градот покрај Кочанска река. Протестот заврши во градскиот парк пред споменикот на Никола Карев, каде пред присутните зборуваше Ванчо Богоев. Ни се подметнува Тиринска платформа, но ќе речеме големо јо, ска, стоп, но пасаран. Не нарекуваат талок, не нарекуваат џган, зашто сме родолюби, си го сакаме родот, си го љубиме јазикот, си ја сакаме државата, бидејќи Македонија е се што имаме. Меѓутоа, како што реков, непокорот е со нас, Бог е со нас. Ни се случи народ, а каде е народот, таму е и гласот на Бога. Vox populi e vox Dei. Гласот на народот е гласот на Бога. Учесниците на протестниот марш својата голема поддршка на иницијативата за заедничка Македонија искажаа со пароли, македонски знамиња и со интонирање на македонската химна.